а поврзано со складот со гориво, ние повторно се враќаме на територијата на општина Кочани во непосредна близина на дискотеката Пулс. Таму е колегата Даниел Василев. Даниел се обиде денеска да ја провериш точната локација каде што се наоѓа ова складиште за гориво, за што точно се работи? Иван, се наоѓам на само помалку од 50 метри од објектот каде што се случи оваа ужасна трагедија. На нешто помалку од 20 метри од овој објект се наоѓа практично овој резервоар за кој министерот за внатрешни работи кажа дека според првичните информации е празен. Ќе се потргнам од кадарот за се обидам да објаснам каде точно се наоѓа. Онаа бела куќарка која што можете да ја забележите, веднаш пред неа се е ископана дупка каде што се наоѓа резервоарот, а од другата страна на ѕидот е поставена пумпа на која што наплава позадина со бели букви пишува Евродизел. Инаку, од она што успеав да го видам тука од терен, станува збор за компанија која што се бави со производство на ПВЦ врати и прозорци и предпоставувам дека оваа пумпа ја користеле за сопствени потреби. Како што кажав и како што кажа и самиот министер за внатрешни работи, според првичните информации овој резервоар бил празен. Инаку она што можам да го кажам од тука од терен и зошто се наоѓаме толку далеку од двата објекти е поради тоа што како што дознавам внатре во објектот се уште има припадници на крим техника, на одделот за крим техника при Министерството за внатрешни работи кои што во моментот прибираат докази и практично полициското обезбедување кое што е распоредено на периметарот околу објектот не дозволува на новинарските екипи да се приближат и да снимаат инсерти од самиот објект. Иван, јас останувам тука, ќе чекаме детали од јавното обвинителство со оглед на тоа што најавија дека во текот на денот ќе кажат каква била состојбата со резервоарот и дали можеби постоела опасност за уште поголема трагедија од онаа која што ни се случи во саботата вечерта. Секако тие информации ќе ги пренесеме во натамошните информативни изданија. Даниел Василев, ти благодарам за овие информации.